Светата православна црква на 11 септември го чествува споменот на отсекување на главата на Свети Јован Крстител. Истиот е тажен настан за христијаните и затоа црквата определила строг пост. Неконзумирањето на јадење што има црвена боја е суеверие на кое не треба да му се придава важност, повеќе треба да се внимава на постот, апелираат свештениците. Денес постојат некои обични практики на овој ден да не следи црвено што, или не е точно и такво нешто нема пишено во правилата за пост. Обично луѓето ова ги асоцираме или на крвта која што се пролејала на, за од главата на светот претече. Значи повеќе внимаваат да не постат нешто црвено, отколку да се задржуваат во постот. Значи апелираме овие практики кои што или не се вистински и не се постојат во основното предание, да бидат потргнати и луѓето да не ги практикуваат како такви. Во село Долни Подлог во манастирот посветен на празникот ќе се отслужи света архиерејска литургија, на која ќе чиуначалствува митрополитот Брегалнички Иларион со повеќе свештеници од Кочанското наместништво, а во Кочанската црква Свети Великомаченик Ѓорги ќе се отслужи празнична утрена и божествена литургија.